Стигмата околу машкото танцување постоело и ќе постои во нашата земја и на Балканот уште долго време, но тоа нас не не спречува ние да ги буткаме тие граници. Јас сум Андреј Димовски, имам 20 години и сум професионален танчер. Танцувам од својата пета година и последниве 5 години професионално се бавам со танцување. Тешко им беше на моите врсници да сфатат дека не мора секој да биде фудбалер или кошаркар, а туку дека може да има и некој поразличен, како јас, танчер. И до ден денес има луѓе на кои што им е чуден мојот избор за спорт, но јас сум многу горд на себе и имам многу голема самодоверба што го направив тој избор. Нашиот најзначен успех досега е трето место на меѓународниот натпревар во Скопје, Скопје Open 2022, каде што го освоивме третото место во категоријата Rising Stars. Како секој спортист, исто и ние танчерите, сакаме да сме некогаш во животот светски прваци, европски прваци и да бидеме запамтени како најдобрите во нашето време. Сон ми е да танцувам на фестивалот Blackpool во Англија и исто така на UK Open. Јас и Андреј танцуваме веќе 4 години заедно и во тие 4 години, покрај многобројните успеси кои што ги имаме во странство, можеме да се пофалиме со тоа дека сме повеќекратни државни прваци во три категории. Секој ден ме бутка да бидам сѐ подобра и подобра. Од него научив што значи да си упорен, да си секојдневно на тренинг, да секогаш да пробаш да го даваш својот максимум. На младите би им порачал да го следат својот сон, односно да не им е гајле што мисли околината за нив, затоа што само така навистина ќе имаат поголема самодоверба и повеќе ќе се сакаат самите себе. На институциите би им препорачал да го сфатат танцот како спорт, а на младите надежи денес да им потпомогнат финансиски, за утре да имаме врвни спортисти и танчери и да имаме светски амбасадори од Македонија.